Што туку заврши пресконференцијата на која што практично беше и одбележана 20 годишнината од авиоповрзувањето помеѓу Скопје и Виена. Како што и најавивте вие, со слетувањето на авионот на Austria Airlines на аеродромот ТАФ Македонија, ние практично беше одбележена 20 годишнината од ова авиоповрзување. Од ТАФ Македонија очекуваат бројот на патници оваа година да биде надмината бројката од 2 милиони патници, додека од Австрија Airlines очекуваат оваа соработка да продолжи и во следните години. Предлагам да ги слушнеме и изјавите од првите луѓе на овие две компании. And for us, in the last 20 years, it was always very, very important. Особено ни е важно што имаме можност да ја воспоставиме оваа конекција помеѓу Македонија и помеѓу Австрија, независно дали станува збор за патници кои што патуваат од деловни причини или пак можеби тоа е за одмор и за рекреација. Од секогаш сме имале многу посебна врска со Македонија, при што сме го поврзувале вашиот главен град Скопје со Австрија, обезбедувајќи сигурна конекција. Исто така би сакал да нагласам дека во 2015 година имавме вкупно превезување на 97.000 патници. Официјалните податоци покажуваат дека ако пред 10 години земјава беше авиоповрзана само со 15 дестинации, во моментов, 2016 година, од Македонија може да се лета до над 40 светски дестинации.